па денес оптимизмот секако е поголем и во Македонија и во Грција, пред се поради изјавата на премиерот Зоран Заев, кој што кажа дека има едно решение за последните отворени прашања, кое што вака на прва е прифатливо и за Македонија и за Грција. Ова го кажа по денешната билатерална средба со неговиот грчки колега Ципрас. Меѓутоа, подоцна дознавме дека премиерите, ова не е нивна прва средба, додека се овдека во Софија, практично вчера разговарале до утрано утринава, имале долга средба, практично Канал 5 и вчера објави дека најверојатно ќе има две средби. Таа информација денеска се потврди, меѓутоа она што е најважно е дека постезле да се направи оној проби во преговорите кој што се очекуваше веќе известно време. Според зборовите на премиерот Заев, сега треба двајцата премиери во Македонија и во Грција да го презентираат заедничко прифатливото решение, па да видат ако е тоа прифатливо, ако е спроведливо и изводливо. Многу е веројатно дека набрзо до самитот на Европската унија во Брисел 22 и 23 јуни ќе биде, дека до тогаш ќе се потпише договорот за надминување на проблемот со името. Да го чуеме премиерот Заев. Денешното заедништво на сите лидери од Европската унија и сите лидери од Западен Балкан укажува дека уште посилно се поврзуваме и дека вратите на Европската унија се отворени за нас. Го поздравуваме апелот на Европската унија до нашиот регион да покажеме дека членството во унијата е генерацијски избор и стратегиска ориентација. Истовремено очекуваме ист однос и од земјите членки на Европската унија кон нас. После сето тоа што беше постигнато, го констатиравме и го потврдивме дека стоиме позади тоа и како премиери, и добро е што е завршено. Тоа што беше останато, го отворивме опционо, преку неколку опции, и утврдивме една опција која што може да биде прифатлива за двете страни. Само јас сум Зоран, мојот контрапартнер е Алексис, и ние сме само луѓе. Мораме да внимаваме како тоа институционално ќе биде спроведено. Мораме да разговараме со председателите на двете држави, со другите лидери, со шефовите на опозициите. Продолжуваме во консултации дома, за да видиме дали институциите на системот, дали е возможно практично спроведување на тоа решение. Ако е возможно, веројатно ќе имаме решение. Да, Заев ова го кажа поради тоа што неколку пати беше повторуван и од министрите за надворешни работи Кодзијас и Димитров, дека решението треба да биде конечно, да биде прифатливо за сите и да има некаква гаранција дека од ова решение ниту една од страните и во иднина нема да отстапи. За да има одржливо решение, на тоа треба решение треба да се сложат буквално сите политички чинители, барем оние највлијателните и во Македонија и во Грција. Еден час по изјавата на Заев со пресконференција одржа и Кодзијас, одржа и премиерот на Грција, во кое што Ципрас, во кое што кажа, беше малце поуморен од своите изјави од премиерот Заев, кажа дека немало некое конкретно решение за кое што тие денеска се договориле, кажат дека за тоа да се случи ќе треба да се случи најмалку уште една нивна средба. Меѓутоа, тоа што е најважно е дека во овој момент Ципрас не кажа дека има каков и да било договор. Меѓутоа, со искрен пристап и повторно го спомена зборот креативни решенија, верува дека до самитот на Европската унија може да се надмине овој билатерален спор. Да го чуеме грчкиот премиер. Ги разгледуваме чекор по чекор сите детали. Се уште не сме во позиција да говориме за договор. Ќе постојат и силни чекори. Заедничка цел е да имаме резултат пред самитот на крајот од јуни и неколку дена пред самитот на европските министри за надворешни работи. Целта е да се постигне договор кој може да биде одржлив. Постојат голем број на предлози, некои алтернативни, но ништо не е конечно договорено. Александар, какви се реакциите во Софија и пораките упатени на самитот ЕУ Западен Балкан во однос на спорот со името, меѓутоа и со европската перспектива? Тања, по ова изјава на Зоран Заев дека сме многу близко до договори, дека има заемно прифатливо решение во момент, буквално, барем меѓу новинарите, тука одекна многу силно во Софија, меѓутоа се уште немаме ниту една официјална реакција од учесниците овдека на самитот ЕУ Западен Балкан во Софија. Тоа може би е за очекување, бидејќи ова изјава Зоран Заев ја даде практично на завршувањето на денешната сесија билатерални средби и работни состаноци. Меѓутоа, забележително беше дека во текот на
вчерашниот ден. Голем број видни политичари, говорам за Бојко Борисов, премиерот на Бугарија, еврокомесарот за преширување Јоханес Хан, кажа дека тие се надеваат дека токму во Софија ќе се случи некаков договор или некаков пробив во преговорите. Нивните предвидувања, мораме да кажеме, дека делумно се оствари, имајќи предвид изјавата која што даде премиерот Заев, кој што денес имаше билатерални средби со повеќе политичари, да се сретна со Макрон, со Меркел, со холандскиот премиер Рут. На овие разговори нормално, ајде да кажеме протоколарно, беа констатирани договорите односи меѓу земјите, меѓутоа од овие политичари на Заев му беа упатени пораки дека мора час поскоро да се дојде до решение за спорот името за добробит не само на Македонија, на целиот Балкан и на целата Европска унија. Така што не е тешко да се заклучи дека притисокот е насочен и кон македонската страна, кон владата на Македонија, меѓутоа Според оние информации кои што ги добивме од нашите грчки колеги, притисок секако има и врз грчката страна. Едноставно сите притискаат ова решение час поскоро да се реши. Она што е најважно, а се остварија очекувањата и средбата на двајцата премиери одека во Софија дојде, донесоа некаков договор кој што првично бил прифатлив за двете страни. Уште еднаш ќе повторам, најверојатно според изјавата на Ципрас има уште една средба на двајцата премиери, меѓутоа додека не се случи таа средба, политичарите ќе треба да ги информираат домашната јавностите и во Грција и во Македонија, секако и политичките елити за деталите од овој договор што првично е прифатлив за двете страни, и ако се биде во ред, не е нереално да се очекува дека договорот ќе биде набрзо потпишан.